Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш, и во сите векови. Господе, премили Боже, кој си на небото, ги гледаш ли макиве наши македонски? Го слушаш ли плачот на нашиве мајки, татковци, браќа, сестри и децава наши, за чедата загинати за Македонија? Со илјадници години крвариме. Раните живи на неродените чеда им ги оставаме. Господе, Ти единствен кој што си на небото, само Ти ја гледаш нашава мајка, на четири страни распната како Синот Божји. Каде и да појдеш, на гроб газиш и од коски се сопнуваш. Господе, прекажи ни сега, кажи ни ја вистината, нам и на светот. Зошто Свети Никола на сон ми дојде и ми рече: И јас сум од земјата на љубовта и добрината, и јас сум Македонец. И јас проронив крвава солза во котелот на болката наша. Но вистината кај Севишниот е. Прашај го него и ќе ти ја каже, затоа што дојдено е времето наше македонско. Господе, само Ти знаеш дека постојат две вистини, но само една е правината. Илјадници книги по целиот свет соседиве наши поделија, со лажна историја и искривена вистина за Македонија. Господе, само Ти ја знаеш нашата правина вистинска. Кои сме, од каде сме и зошто Македонци сме? И на свети апостол Павле на сон му се јави Македонец и му рече: „Дојди во Македонија и помогни ни.“ И свети апостол Павле ја послуша молитвата и најпрво кај нас Македонците дојде. И сега овде, 2000 години само во Тебе веруваме. И во 2000 цркви и манастири се молиме. И од вечноста Тебе те чекаме. Веќе и не паметам, но знам, јас, Македон од Говрлево, 8000 години сам со Бога сум. И пред најголемиот крст на светот се молам. Ти, единствен Господе, премили Боже кој си на небото, послушај ја молитвава наша, дојди во Армагедон, подај ни рака и кажи ја вистината за злото и добрината, нам и на целиот свет, затоа што крв во нас веќе не остана, за големата мајка Македонија. Спаси, помилуј и зачувај не, Боже, со Твојата благодат. Господи, помилуј. Божји благослов за вас, Македонци мои. Илјадници години чекам да ме повикате. Одсекогаш со вас, од вечноста јас сега доаѓам. Јас веќе сум меѓу вас, затоа што овде не постои ниту време, ниту простор. Овде кај мене времето мирува, но кај вас долу времето сега е дојдено, да ви објаснам. Вашата мајка земја со три раси ја населив. Белата, македоноиди, жолтата, монголоиди и црната, негриди. Преостанатите сите мулати. Од вас, Македонците, потомците на Македон, белата раса ја зачнав и од кај вас започнато се е до Јапонското море. Сите бели луѓе ваши браќа се, затоа што носат ген македонски. и сите преселби од кај вас кон север започнаа. Кокино, Породин, Радобор, Ангелци, Барутница, Говрлево. Каде и да копнете, вистината ќе ја најдете. Кои сте, зошто сте и од каде сте. Зли ѓаволски души вистината со илјадници години ја прекриваа и светот го лажеа. Колку ли само страдавте и низ какви маки поминавте, затоа што јас искушенија ви праќав, но вие верни ми останавте. Чеда мои, деца на сонцето и на цвеќето, благословени со радоста, љубовта и со добрината. Илјадници години цареви ви праќам и еве сега повторно ви давам. Вие на сите ги раздавате, за вас не оставате. Колку ли цареви овде со мене се и колку ли Македонци се, толку ѕвезди на небото се и песок во морето е. Нека пеат сите ангели, за сите кои со мене се, кои за љубов за Македонија животот за вечност го заменија и царството овде со мене го споделија. И веќе пеат сите ангели, за сите вас кои Божјата слава ја разбравте, за сите вас на кои дел од рајот ви дадов, за сите вас на кои љубов и мир ви подарив, за сите вас кои ме чекавте и ме дочекавте. Еве, јас сега во Македонија доаѓам, јас сега меѓу вас сум, да ви ја кажам вистинската вистина, која кај вас под земја е. Гробот на Александар, царот македонски, да ви го отворам и целиот свет на поклонение да ви го донесам. Колку ли многу македонски гробови има уште да ви отворам, затоа што душите кај мене за вистината копнеат. Сакајте ги вашите најголеми непријатели, затоа што нив јас ви ги пратив најмногу да ви помогнат. Вистината за Македонија и за вас, Македонците, светот да ја дознае. Оти бевте први меѓу првите, најдостојни меѓу достојните. Сега е времето македонско дојдено, целиот свет вистината да ја спознае, да види дека чест и благослов е да си Македонец, потомок на Македон и син на Богот на Вселената. Деца мои, благословени и вечни бидете ми, овде каде што царува сонцето и цвеќето, нека биде вечна радоста, љубовта и добрината. Меѓу вас јас сега сум благороден. Во вечна Македонија блажено. Амин.